Културно-уметничкото друштво Гоце Делчев од Делчево го распиша конкурсот за избор на брачен пар кој ќе биде носител на 11-тото издание на манифестацијата Пијанечко-Малешевска свадба. Меѓу главните услови кои треба да ги исполнуваат кандидатите, и годинава е еден од младоженците да потекнува од Пијанечко-Малешевскиот регион. За Пијанечко-Малешевската свадба е објавен конкурсот за еден брачен пар на 11-тата Пијанечко-Малешевска свадба. Конкурсот е објавен и еден од условите за да учествува едниот брачен пар на Пијанечко-Малешевската свадба е да е еден од младоженците да е роден во Пијанечко-Малешевскиот регион. Во колку немаат склучено правен брак, значи тоа да го сторат за време на имплементација на свадбата. Конкурсот трае значи 30 дена од денот на неговото објавување и очекуваме значи да се пријават сите заинтересирани кандидати од Пијанечко-Малешевскиот регион. Првите активности за настанот кој е бренд на овој регион започнуваат кон крајот на месец август. Новитет на свадбата годинава според организаторот е тоа што сите истражувања за свадбените адети во Пијанечко-Малешевскиот регион ќе можат да ги видат над 3000 посетители. Свадбата стана бренд на Источна Македонија и од година во година се повеќе имаме посетители на свадбата. Овој пат сите посетители ќе можат сценски да ги видат сите истражувани адети од Пијанечко-Малешевскиот регион на летната сцена, додека парот што ќе биде пријавен ќе се венча во црква, потоа ќе има одење по сватовите, канење на кумот, пречек на тапаните. Има многу новитети, но сега да не ги откриваме сите, за да биде интересна свадбата како и секоја година. Во предвечерието на одржувањето на Пијанечко-Малешевската свадба ќе се одржи 41-то издание на меѓународниот фолклорен фестивал, на кој учество ќе земат 15 домашни и 5 фолклорни групи од странство. Очекуваме над 3000 посетители, бидејќи и самите гости кои ги покануваме, 15 културно-уметнички друштва од Македонија и 5 од надвор, значи од странство. Инаку Пијанечко-Малешевската свадба која влезе во програмата на Министерството за култура и годинава е поддржана од Општина Делчево и партнерските општини Перово и Пекчево, како и невладиниот сектор.